Измина една година, година со големи предизвици на политичка сцена на Република Македонија, во која сите збиднувања најверојатно останаа поза нас, со завршување на изборниот циклус на 11 декември. Значи, година во која имаме големи осцилации во општеството и, како што кажав, заврши со изборниот процес. Се надевам дека влегуваме во една нова етапа во развој на Република Македонија. На локално ниво Куманово 2006 ја одбележа со големи инвестициски успеси, се завршија неколку капитални проекти, се отпочнаа големи нови капитални проекти, се заврши затворениот, отворениот пливачки базен, се завршија многу инфраструктурни објекти од комунална инфраструктура, отпочна изградба на канализационата мрежа и рехабилитација, изградба негде во големина од 26 километри во град Куманово и многу, многу други поситни проекти од тип на енергетски фасади, реконструкција на училишта, изградба на мостови и така натаму. И тоа, на граѓаните на Куманово посакувам 2017 година да ја вратиме довербата, желбата за живот, слободата, демократијата, просперитетно Куманово, благосостојба на граѓаните на Република Македонија, пред се на Куманово. Драги кумановци, посакувам среќна нова 2017, среќни божични празници. Нека 2017 година отпочне новата ера на развој на Република Македонија, Македонија демократска, слободна, проевропска, економски просперитетна. Ви посакува се радува вашиот градоначалник Зоран Данијов.